Тартиф од Молиер во режија на Никола Ристов премиерно ќе биде одиграна во сабота во Велешкиот театар. Новата представа на Ристов е четврта по ред негова соработка со театарот Џинот, по успешните Мушичка, Нора и Бетија. Тартиф сам по себе е огромен предизвик за вдишување, а не па за работење. Така што мислам дека ставивме многу од нас во представата и тоа се гледа добро. Сега, оваа представа се базира најмногу на она потреба на луѓето да го градат својот авторитет врз другите, без разлика каде се наоѓаат во некое општествено место. Така што, иако овде збориме за некоја богата фамилија, каде што се се случува кај нив во домот, гледаме постојана борба помеѓу сите ликови, од најнискиот до највисокиот сталеж. Улогата на Тартиф му припадна на Зоран Љутков, додека пак директорот на Велешкиот театар Јордан Витанов се појавува во улогата на Оргон. Ова е една значајна задача за било кој актер, значаен наслов, значајна улога која што секој актер би сакал да ја има во неговата биографија. Јас сум лично, и како управник, и како актер кој игра во представата, задоволен од соработката, значи без големи драматични сцени ја поминавме оваа ситуација. Во представата, покрај Љутков и Витанов, улоги добија и Слободанка Чичевска, Зорица Панчиќ, Александар Велјановски, Марија Стефановска, Кети Борисовска, Жарко Спасовски, Александар Георгиев, Фаик Мефаиловски и Спасе Петрушев, сите вработени во Велешкиот театар. Имаме класичен текст, нели, со антагонист и протагонист. Ако е Тартиф, може да се земе и дека едниот е протагонист, другиот е антагонист. И ми беше задоволство да се одигра Дорина. Сега ќе видиме колку сум успеала. Покажуваме дека сме цела екипа, луѓе кои добро оперираат со стиховите, што мене лично овој пат ми беше посебно тешко. Водевме војна, но мислам дека ја извојувавме. Сценографијата за Тартиф е дело на Филип Коруновски, костимите на Александра Кренинова Груев, а музиката е авторска на Сашко Костов. Премиерата во сабота е закажана за во 20 часот.